Во среда на 2 декември во Кочани ќе се реализира 16-тата акција Ден на дрвото, засади ја својата иднина. На локацијата над фабриката за вода на површина од 4 хектари се планира да се засадат околу 6000 садници од чемпрес и багрем. Акцијата ќе започне во 9 часот, а во неа ќе учествуваат вработените во јавните и во приватните институции, ученици од основните и од средните училишта и граѓаните на Кочани, кои сакаат да дадат придонес во озеленувањето на околината. Годинешното мото на акцијата е „Засади успех“ и тоа всушност се однесува на сите досега реализирани акции во кои процентот на зафатеност на засадените дрвја е 60 одсто. Општина Кочани, како еден од организаторите на акцијата на локално ниво, ги повикува сите граѓани да учествуваат во истата. 2 декември ќе биде неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Денот за одработување дополнително ќе биде утврден.